19-годишно момче од Македонија почина во Грција. Момчето било извлечено од море на плажата во Ханиоти во без сознание. Веднаш било пренесено во болница во Касандра, каде што само била констатирана смрт. Според информациите од Крајбрежната служба на Грција, управата во Неа Мудања вчера попладне го добила повикот и известувањето дека 20-годишен странец бил извлечен во без сознание од морскиот дел на плажата Ханиоти. Спасувачка екипа на плажата веднаш започнала со реанимација, а на помош дошле и неколку капачи. За кратко време пристигнал и волонтер спасувач кој продолжил со обиди за оживување заедно со тимот од итната медицинска помош. Еден од спасувачите, кој само неколку минути по несреќата пристигнал на плажата, преку социјалните мрежи изрази жалење за смртта на момчето. Повикот беше примен во 16 часот и 45 минути и за 2 минути пристигнав на местото и почнав да му помагам на спасувачот да го вратиме детето во живот. Имаше брз одговор од екипите од брза помош кои ја продолжија борбата, но за жал, без посакуваниот резултат. Го транспортиравме детето до здравствениот центар, а јас бев во амбулантното возило со болничар и правев реанимација до болницата, додека возачот возеше брзо и внимателно колку што можеше. За жал, лекарите ја констатираа смртта на детето. Крајбрежната управа на Неа Мудања според грчките медиуми спроведува прелиминарна истрага за смртта на момчето, а телото било пренесено во службата за судска медицина во Солун за да се изврши обдукција. Од Македонското министерство за надворешни работи велат дека се во комуникација со семејството на момчето за да се завршат сите неопходни административни процедури за транспорт на телото. Причините за смртта, како што додаваат, сѐ уште не се потврдени, бидејќи се чека извештајот од обдукцијата.